На 23. декември во спортската сала во Кочани ќе се одржи првиот турнир од мини лигата на Академија Металург за сезоната 2018-2019 година, како дел од преборувањето во регионот Исток. Турнирот ќе се одржи во спортската сала на основното училиште Никола Карев, а надпреварите започнуваат со почеток во 10 часот. Оваа сезона ќе се надпреваруваат екипи од Кочани, Македонска Каменица, Крива Паланка, Берово, Виници и Пробиштип. Децата ќе се надпреваруваат во следните старосни категории. Старосна категорија 2004-2005 машка конкуренција, 2006-2007 машки, женски и 2008 година и помали исто такава машка и женска конкуренција. Организатор на турнирот е ракометниот клуб Младенец од Кочани, што ја предводи тренерот Димитар Филипов. Љубителите на ракометот во неделя ќе имаат шанса да проследат интересни надпревари кои се играат во Кочани.